Двајца мажи од Гостиварско починале од заразна болест на инфективната клиника во Скопје. Едниот 3 до 4 дена по пријавувањето на клиниката, а другиот веднаш штом пристигнал. Според првичните податоци, станува збор за 50-годишник и 24-годишник, кои биле во роднинска врска. Се пријавиле со симптоми на покачена телесна температура и диареја. Уште четворица со слични симптоми се хоспитализирани. Повикана е комисија, а епидемиолозите испитуваат која е болеста која напредувала толку брзо и драстично ја влошила клиничката слика на заразените. Според директорот на инфективната клиника, заразата првично ги зафатила црниот дроп и бубрезите, но предизвикала и проблеми со коагулација. На тешка прогредирачка форма на болест, која што всушност во основата може да има повеќе различни етиолошки агенции или причинители, кои што со активација на универзални механизми за активација на во човечкиот организам може да завршат со идентичен клинички исход, вклучително и фатален, онаков каков на клиниката беше регистриран. Постои на фамилиарна поврзаност помеѓу истите, па во потрага по заедничкиот причинител на состојбата и беше повикана комисијата за од сите можни аспекти да биде разгледана оваа ситуација. Според Миленковик не треба да се крива паника, бидејќи постои низок степен на преносливост од човек на човек. Во конкретниот случај не станува збор за болести кои што имаат висок степен на контагиозност или висок степен на трансмисивност помеѓу луѓето. И од тука не гледам причина за создавање на било какви паники или несигурности помеѓу луѓето. Станува збор за болести кои што се пренесуваат од животни, различни видови животни, односно од различни вектори и трансмитери на одредени вакви етиолошки агенции. На клиниката за инфективни болести нема карантин, а оттаму информираат дека четворицата заболени во моментов се во изолација, согласно здравствените прописи.